koji ne se zaborava. Za mene bato i dade, za dido i baba, za mama i tato, musi, semki, ovoće, svi je zdravo i slatko, bako je bako, bako je zakon. Hranite se zdravo, živejte dolgo. Soproizvodite na Bako. Да ги погледнеме најавите за денешните настани. Со свеченост одбележан денот на македонската револуционерна борба. Охридско семејство со 8 малолетни деца ќе остане на улица. Новите обилни врнежи од дожд ги интензивираа активностите за чистење на речните корита и канализацијата. Планот за поставување на времени објекти во Охрид чека зелено светло од Министерството за транспорт и врски. Напад со меч во училиште во Шведска. Еден загинат, петмина повредени. За овие, како и за останатите настани, ќе ве информираме по временската прогноза. Следувате вама Метео. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид преовладуваше облачно време со обилни врнежи од дожд и максимална дневна температура од 9 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1005 хектопаскали, а дуваше и засилен североисточен ветар. Во петок во поголемиот дел од Европа времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, со температури кои ќе бидат во границите на просекот за овој период од годината. Врнежи од дожд се очекуваат во делови од Велика Британија, како и на југ и исток од Балканскиот полуостров. Максималните дневни температури ќе се движат од 3 степени во Москва до 23 степени во Лисабон. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува умерено облачно и постудено време со повремени сончеви периоди и температури кои се пониски од просечните. Во јужните и источните предели од полуостровот ќе биде нестабилно со врнежи од дожд и ветровито. Максималните дневни температури ќе се движат од 8 до 21 степен. Во Македонија во петок во утринските и предпладневните часови времето ќе биде облачно со слаби врнежи од дожд кои попладне ќе престанат. Утринските температури од 2 до 11 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 8, односно до 15 степени. Во Охрид утре во предпладневните часови времето ќе биде облачно со слаби врнежи од дожд, а попладне претежно облачно, ветровито и студено. Утринската температура од 6 степени, а максималната дневна до 10 степен. Во сабота и понеделник не очекува умерено облачно време со сончеви периоди, а во недела и вторник ќе биде претежно сончево. Студено утро се очекува во недела кога утринската температура ќе се спушти на 2 степени, а максималната дневна ќе достигне до 16 степен. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Приватна здравствена установа Захариевски. Нов 4D ултразвук. Прегледи за трудници. Гинеколошки прегледи. Прегледи на дојка. Инвитро оплодувања. Сите испитувања на едно место. Остварете ги вашите посакувања. Добре дојдени сте.
Хотел Тино Охрид, спа и велнес центар за совршена релаксација на телото и духот. Во незаборавен амбиент на населбата Свети Стефан уживајте во благодетите на сауна, парна бања, джакузи, фитнес центар, надворешен, внатрешен и детски базен. Убавина на вашето лице и тело со бројни масажи, козметички третмани, ексклузивни пакети, обучени кадри. Месечна карта за користење базен, спа и велнес центар е 3000 денари. Резервации на телефон 046 209 340. Тино, спа и велнес. Пресениче, овако више не може. Лети вруче, зими и хладно. Хоќемо изолационе станции. Стижемо. А хоќе ово и упување. Докторе! Само бекамент. Бекамент термоизолационни системи. Лети хладе, зими греју, штеде енергију. 10 година гаранција. Бекамент, доктори за зидове. Со Max Travel, на дводневна посета на Рилски манастир. 046 26 20 26. Престанете да сонувате, почнете да живеете. Стоп шоп акција. Детски пелени Пуфис 659 денари. Банани 47 денари. Алпска супа Маги 38 денари. Руска салата 450 грама 49 денари. Млеко Пекабела 33 денари. Стоп шоп најблиску до вас. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Општина Охрид го одбележа денот на револуционерната борба. Денот за секогаш ќе остане запаметен во колективната меморија на нашиот народ, рече председателката на Советот Гордана Конјановска. Таа подсети на значајните историски моменти од македонската историја, револуционерите и жртвите вткаени во слободата на Македонија, но и на денешните битки и заложби за подобар живот на граѓаните. Македонија се раѓа, ново сонце на слободата. Денот на револуционерната борба 23. октомври општина Охрид го одбележа на свечен начин. Од името на локалната самоуправа пред присутните во големата сала во општинската зграда се обрати председателката на општинскиот совет Гордана Конјановска. Горди сме и со крената глава, но и одговорни пред подвизите и жртвите на нашите предци за слобода на Македонија, свесни дека овој ден е бил и ќе биде за секогаш врежан во колективната меморија на нашиот народ, рече пред гостите Конјановска. Горди сме и со крената глава, но и одговорни пред подвизите и жртвите на нашите предци за слобода на Македонија, свесни дека овој ден е бил и ќе биде за секогаш врежен во колективната меморија на нашиот народ, рече пред присутните Конјановска. Председателката подсети на значајните историски датуми, настани и личности од трнливата борба за слобода и самостојна Македонија. Верни на нивното дело, упатуваме порака дека и ние, како генерација, ќе ја чуваме тешко спечелената слобода и независна и суверена Република Македонија, а во тој дух ќе ги воспитуваме и нашите деца.
епопејата на македонската револуционерна борба, од формирањето на внатрешната македонска револуционерна борба, Илинденското востание, народно-ослободителната и антифашистичка борба и јасно прогласувањето на суверена независна република Македонија во 1991 е инспирација за генерациите што ја граделе и ја градат Македонија, истакна во своето обраќање Конјановска. Укажа и на денешните битки и заложби на локалната самуправа за подобар живот на граѓаните. Несомнена е вистината дека секоја генерација ја води својата битка и дека секој води битка во рамките на својот личен живот. Локалната самоуправа на Општина Охрид длабоко свесна дека е одговорна да извојува победи во битките кои што се и се не се зададени во овој период, истите ги води преку низа на активности кои што имаат за цел да го подобрат секојдневниот живот на граѓаните на Општина Охрид во сите негови аспекти. Во свечениот чин на одбележување на денот на независната борба зедоа учество пејачот Боби Мојсовски и актерот Павел Маслов, хорот, оркестарот и рецитаторите од гимназијата Свети Климент Охридски. Десетчлено семејство од Охрид доби решение за иселување од барака на улица Железничка. Демо Илбер, главата на семејството, бара излез од како што вели тешката состојба во која се наоѓа тој, неговата сопруга и осумте малолетни деца. Тој стравува дека ќе останат на улица, бидејќи ниту тој, ниту неговата сопруга не работат, а единствени парични средства кои влегуваат во нивниот дом се средствата од социјална парична помош. Решение за иселување од бараките на улица Железничка доби 10 члено семејство од Охрид. Демо Илбер заедно со неговата сопруга и 8 малолетни деца за 8 дена треба да ја напуштат бараката во која живееле 15 години. Маката ме натера јавно да излезам да проговорам за мојата тажна животна приказна, сметајќи дека тоа ќе допре до надлежните, раскажува Илбер. Кај да одам на ова зимно време сега, како што ми давете овие рок за 8 дена? Не знам што да правам. Си седам овдека со деца и си мислам се, кај да одам се ако прво. Примам социјално 6700 денари. Дури почнав сега овој месец да земам социјално. Тоа се единствените приходи кои ги имате? Да, само тоа ми е социјално, друго ништо не примам од друго нешто приходи, ништо не примам друго. Тоа е цела. И ми ги школувам децава. Ми одет децава на школа, ми одет. Не ги пуштам ко другите, ко родител се трудам за децава мој. Не сакам да останет без школа. Сакам да ги школувам децава како другите деца. Не сакам да ми останет неписмени. Илбер вели дека во 44 метри квадратни каде што моментално живее веќе цела година, немаат електрична енергија, а на децата им палал свеќи за да можат да учат. Додава дека чувствува огромна родителска одговорност и сака на сите деца подеднакво да им обезбеди подобри услови за живот, но тешко му одело од рака. Со количка одам, збирам шишина со моите деца и тоа е. Идам овдека. Разочаран секој пат, сум биден и пак сум уште разочаран. Не знам што да правам поиче. Бараш ли работа? Барам работа зашто со ко другите си знам барем сум на работа, ќе си станам вака, ќе си одам на работа како другите. Одам барам во биро, викат нема уште ништо, демо викат. Најмалото дете на семејството Илбер е на 2-месечна возраст, а најголемото има 16 години. Две од нив, како што раскаже Илбер, имаат и сериозно заболување, така што два пати во годината ги носел на детската клиника во Скопје да примаат крв, што за него било дополнителен трошок. Тој верува дека надлежните ќе имаат слух за неговиот проблем и нема да го остават на улица, бидејќи засега немал каде да оди. Со бараките на Железничка стопанисува агенцијата за стабмен и деловен простор. За
проблемот на Илбер, побаравме одговор од првиот човек на подружницата од Охрид, Гоце Георгиевски. Тој во телефонски разговор за ТВМ истакна дека добро му е познат проблемот на семејството Илбер. Георгиевски појасна дека тие и уште едно семејство кои живеат во бараките немаат правен основ да ги користат бараките бидејќи не поседуваат соодветна документација. Додаде дека тие семејства имале поднесено барање за добивање станарско право за бараките, но од надлежните од Министерството за транспорт и врски од Комисијата за стамбени прашања при владата на Република Македонија добиле негативен одговор, односно дека не може да се стекнат со пренос на станарско право. Георгиевски категоричен дека тие се диво вселени во бараките. Директорот изјави дека на ова семејство му биле дадени насоки и рок да си најде решение, а според Георгиевски, бидејќи станува збор за семејство од ранливата категорија, во решавање на неговиот проблем треба да се вклучи Центарот за социјална работа од Охрид. Инаку Георгиевски појаснува дека дел од бараките, меѓу кои така де што во моментов живее семејството Илбер, се во катастрофална состојба, реално нема услови за живот и тешко дека ќе може да ја издржи зимава, па токму затоа од безбедносни причини бараките ќе бидат отстранети. Директорот открива дека набрзо на тоа место предвидена била изградба на деловно стамбен комплекс кој веќе бил влезен во програмата на Агенцијата за стопанисување со стамбени деловен простор, што представува концепт за решавање на целиот комплекс бараки. Сите оние кои има документи ќе добијат стан, а на дел од нив веќе им бил решен статусот со доделување на стан во социјалната зграда, категоричен Георгиевски. Засилени активности за чистење на речните корита и градската канализација по обилните врнежи од минатата недела, а во пресрет најавите за нови обилни врнежи. Најкритична точка е градската канализација, но главен фактор за незиното потфрлање, според луѓето од Штабот за заштита и спасување на Охрид, е токму човекот со несовесното однесување. По пресрет најавите за нови обилни врнежи од дошт, а по препорака на Министерството за транспорт и врски, локалната самоуправа од Охрид со засилени активности за чистење на речните корита и градската канализација. По случаите на поплавени домови, подруми и гаражи од минатата недела, кога овој регион беше погоден од поројни дождови, Штабот за заштита и спасување на општина Охрид континуирано со активности за чистење на најкритичните точки кои и најчесто се поплавуваат, но и речни корита и улици кои представуваат потенцијална опасност за евентуално поплавување. Имајќи ги предвид најавите за нови обилни врнежи од дошт, а воедно и препораките на Министерството за транспорт и врски, во Охрид биле преземени повеќе активности за избегнување на нови поплави во наредниве денови. Најкритична точка беше канализацијата и канализационните системи, меѓутоа огромен дел од улиците, благодарение значи со механизацијата која што беше доставена, се издувани, исчистени, ослободени од се она кој што го има внатре. Јас ќе ги споменам исчистени и способени се улиците Ванчо Питошевски, Никола Каре, Галичица, Туристичка, до Монтенегро хотел Дончо, Прилепска, улиците Васил Главинов, Крсте Мисирков, Мустафа Ариф, 1. мај Малесија, Бистрица. Јане вели дека против природата не можат да делуваат, но можат да делуваат превентивно, особено на свеста кај граѓаните кои со своето несовесно однесување во голема мера придонесуваат за намалување на капацитетот на градската канализација. Искуствено апелирам до сите граѓани на општината Охрид, колку и да чистиме, сепак огромен дел зависи од нашето однесување поврзано со и околу водните системи. Најдено е доста материјали и материја во водните системи, во канализационните системи, на кои што таму не име местото. Ќе повторам дека една од најголемите причини за водата што се појавува по улиците на Охрид е во тоа што колекторскиот систем не може истовремено да ги обработи и водите од канализацијата и дождовните води, меѓутоа огромен дел може да обработи. Неможноста за обработка се гледа во делот каде што има затнување на тие канали, а причина за затнување се сепак човечки фактор, значи се оно што ние фрламе. Јане вели дека со големи проблеми се соочили и на патниот правец Охрид Свети Наум кај автокампот Елешец и кај Пештани во смисла на одрони на патот. Во овој дел Јане вели дека е исклучително важно да се внимава да не се сечат шумите близу населените места, бидејќи тие представуваат основен начин на самозаштита од сето она што може да се случи од свлечиштата. Во акцијата за чистење офатени биле и речните корита во близина на улицата Железничка, речното корито на Коселска река од
стариот пат Охрид-Струга, па се до сливот во езерото. Каналот кај улицата Аджи Мустафа од улицата Гоце Делчев, па се до поранешното стоварище на Олимпија. Јанев додаде дека со оглед на тоа дека локалната преку штабот за заштита и спасување не може да има увид во сите места каде што има или може да има некаква појава на поплави, апелираше до граѓаните тоа да го пријавуваат на бројот на Центарот за управување со кризи 195. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски во рамки на интернационалната конференција на главни градови што се одржува во Израел имаше прием во кабинетот на премиерот Бенјамин Нетањаху, а оствари средба и работна вечера со градоначалникот на Ерусалим Нир Баркат. Меѓу другото беше остварена и работна средба со менеджментот на врвниот институт за срце, кој е делот на најголемата болница во Ерусалим, Хадеса Ейн Карем. Во рамките на интернационалната конференција на градоначалници во Израел, градоначалникот Никола Бакрачевски беше во посета и работен ручек на Израелското министерство за надворешни работи, каде домаќин беше заменик министерот господјата Ципи Хотовели, а веднаш потоа оствари работна средба со израелскиот амбасадор во Македонија, господинот Дан Оријан. Градоначалникот Бакрачевски имаше прием во кабинетот на премиерот на Израел Бенјамин Нетањаху, која поздрави конференцијата и изрази надеж за идна успешна соработка меѓу различните градови од различни држави. Свечета градоначалникот на Охрид се сретна со градоначалникот на Ерусалим Нир Баркат, при што беа прецизирани концепти за идна заедничка соработка. Во рамки на посетата во Ерусалим, Бакрачевски имаше работна средба со менеджментот на најголемата болница во Израел, Хадеса Ейн Карем во Ерусалим, каде беа договорени модели за соработка со Заводот за кардиоваскуларни заболувања во Охрид, особено во делот на интервентната кардиологија. Се уште се чека поставувањето на времените објекти во Охрид. Од локалната самоуправа не откриваат каков ќе биде изгледот и кога ќе се постават. Се чека зелено светло од Министерството за транспорт и врски. Пред една година беа одстранети над 100 времени објекти и се најавуваше подобар изглед на градот. Локалната самоуправа не открива каков ќе биде изгледот и кога ќе бидат поставени долго најавуваните времени објекти. Најновите информации од Одделението за односи со јавност при локалната самоуправа вела дека чекаат зелено светло од Министерството за транспорт и врски, па дури потоа ќе го стават решението пред градските избраници. Во нивната информација се вели, според урбанистичкото решение за поставување на времени објекти, што го изработила компанијата Бала Бани партнери, планирано е да има 25 времени објекти на 7 локации во централното и поширокото градско подрачје. Во моментов планот е во Министерството за транспорт и врски за добивање на потребното мислење, а по ова ќе следуваат други законски пропишани постапки. Уште од декември минатата година беше најавувано дека програмата за поставување на времените објекти е дадена на согласност во Министерството за транспорт и врски. Во летото 2014-та се стави клуч на 107 времени објекти на повеќе локации во Охрид. Одстранувањето на објектите не ја поколеба општината и покрај протестите на собствениците да ги затвори трафиките. Локалната одлучи да не одстапува од намерата, како што напоменуваат тогаш, да става дрети во оваа област со цел поубав изглед на градот. Според нив, во изминатите 8 години времените објекти кои биле поставени на територијата на општина Охрид законски не биле легални објекти, немале договор со општината, па морале да бидат одстранети. Собствениците сега ќе мораат да го почитуваат и законот за градба од 2005 година, со кој во времените објекти ќе може да обавуваат само неколку дејности. Оние кои планираат да отворат бизнис во некој времен објект ќе треба да се прилагодат на следните неколку дејности: сообраќајни дејности, привремени паркинзи и природни патеки, туристички, културни, спортско-рекреативни и забавни дејности, информативни паноа, платформи за спортски, културни, туристички, забавни настани, придружни објекти во функција на спортски настани и летни дискотеки и објекти кои се во функција на граничните премини. Како и најновата измена во законот со која беше додадено и продавањето храна во времени објекти секако само до реализација на урбанистички план за градежното земјиште на кое е поставен времениот објект. Почитувани гледачи, подневникот на програмата на телевизија ТВМ следува емисијата Под лупа со Лионела Јаковлева. Во вечерашното издание гостува Маријан Ристески, директор на студентскиот дом Никола Карев.
а во продолжение проследете ги вестите од светот. Маскиран маж вооружен со меч убил едно лице и повредил уште 4 во напад во училиште во Шведска пред да биде застрелан од полицијата. Меѓу жртвите се едно возрастно лице и 4 ученици, потврди полицијата. Не е јасно која од жртвите починало од добиените повреди. Напаѓачот бил префрлен во болница во критична состојба. Повредените ученици се тинејџери. Нивната состојба докторите оцениле како сериозна и се подложни на хирурски интервенции. Едно лице починало од повредите на лице место. Шведската новинска агенција ТТ пренесе дека ситуацијата во училиштето во Тролхедан било исклучително конфузна. Според полицијата, нападот се случил во кафе барот во училиштето Кронан, каде има 400 ученици. Новинарите пренесуваат дека учениците во паника бегале од објектот. Тролхедан е во близина на Гетеборг, вториот град по големина во Шведска. За двојниот самоубиствен атентат во Анкара, што го однесе животот на 102 лица, стои обединета терористичка група, изјави турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган. Според председателот, борци на исламска држава, бунтовници од Курдската работничка партија ПКК и сирийската тајна полиција Мухабарат одиграле своја улога во двојниот атентат. Агенцијата Анадолија во понеделникот информира дека турските власти го идентификувале едниот од двајцата атентатори самоубици како Јунус Емре Алаѓос. За него постојат сомненија дека бил член на келија на исламска држава во градот Адајман во југоисточна Турција. Сирийската организација за човекови права соопшти дека во напад на руските воздушни сили врз сирийската северозападна покрајина Идлиб била погодена и една болница при што загинале 12 луѓе. Нападот се случил во градот Сармин, а меѓу жртвите има еден психијатар и медицинска сестра. Фондацијата во чија надлежност е болницата на социјалната мрежа Facebook напишала дека целта на нападот била болницата која претрпела големи штети. Рейтингот на популярноста на рускиот председател Владимир Путин достигна рекордни близо 90% по одлуката за руски воен ангажман во Сирија. Според резултатите на истражувањето на јавното мислење, кое што го спроведе агенцијата ВЦИОМ, рейтингот на Путин меѓу граѓаните на Русија во октомври изнесува 89,9%, а во јануари 2012 година изнесувала 58,8%. Вако висок степен на согласност на граѓаните со работењето на председателот пред се е последица на руските напади на позициите на терористите во Сирија, соопшти ВЦИОМ. Невладиниот Левада Центар во анкетата спроведена во август дојде до резултати дека 83% од граѓаните го поддржува Путин. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!